Дека сте тука директоре да се информира јавноста ако може околу состојбата со кровот кој што го имате и проблемот заради тоа што од родители стално слушаме поплаки, особено во кабинетите кои што ви се надвор од зградата на училиштето, во каква ситуација е, што е потребно за да се среди и дали и кога би се средило? Фала. Прекрасно прашање и морам на тоа да одговорам. Со последните врнежи тоа беше стварно поплава во училиштето. Значи, тие две училници и спортската сала значи, не беа во функција наредната ден да се користат. Значи, ние мораме подхитно да го санираме тоа, да го смениме кровот. Барем, ако немаме толку пари спрема проценката, што е 11,5 милиона денари, барем пола или од тој дел да се покрие. Дека таму има голема работа и тие се штетни азбестни табли. Уште нашето училиште во Обштина Кавадарци остана со такви табли. И подхитно ова лето мора тоа да се среди. Ве замолвам. Директоре, дали е тоа за целото училиште или само за објектите кои што се надвор од главната училишна зграда? За целото училиште. Тоа 11 милиони, 11,5 милиони денари за целото училиште. Кров, значи, од 3000 и 700 метри квадратни треба да се среде, значи нов кров, не да се санира. Поплавата е настаната со последните ставање на овие соларните панели. Морам да окажам тоа, на жалост, некој може се навреде овде, но ја тоа морам да окажам. Да не бе тие соларните панели сега ставени, тоа се е горе сокрешено, а немаме можност хаусмајсторот да се каче горе, се качуе, а нема можност да санира. Нема пристапно место да влезе за да се покрие. Дали мислите дека е соодветно времено решение ако само другите објекти се средат, а после во даден момент кога ќе се створат услови и главното училишна зграда? Првен треба кровот да се среди, па после сето друго. Има ситуација во Општина Богданци слична на вашата, само што таму нов кров се правил и со несоодветна изведба. Таму со медиумски притисок се привлече вниманието на јавноста и на таков начин еве сега се прават трудови за реконструкција. Знам дека ова су еве повеќе од година ве мачи, така да може вистински пристапи кај вас со истото да се оди. Ова не е само една година кај нас, ова е од 2013-та, 14-та и претходните директори имаат побарување, не со само јас. Значи, секој кој директор иде, се со новата програма, првен е кровот. Значи, барано е до Министерство, разговарано е у Министерството. На жалост, нас Министерство ни даде 10.000 денари за санирање на кров. Не можам ни скала да купам, да се качам на кровот, не да санирам нешто.